Ева, ому! Слушай се, Ева! Слушам! Дай, намести ми го столчето да седам. И вати ме под мишка. Чеки, чеки, чеки. Чеки, што ти е... Да не си болен, што ќе седнеш? Абе, слушай, која ти велам ја, стај го столчето да не го скршам стапот од тебе. Полека со тој стап, бе, полека, чеки, какво седнување. Ако не си болен, намести си го магарето таму в плевно, однеси го, спастри го, нарани го и утре ке ти треба, немој да си играш. Магаре, утре не ми треба. А, не ти треба. Не ми треба. Стај го столчето, вати ме под мишки и седни ме на него. Чунки сум решил, цар да се сторам. Што си решил? Цар да се сторам. И а? Магаре, појче не ми треба. Стај го си ја столчето. Чекай, чекай. Што? Чекай. Со овие зборови ти мене што ми ги кажуваш, ми се чини како да си... да чува Господ и да врани како нетокмо. Слушай. Ме како стар, чекай, е. Чекай. Гледаш ти стапо, мори, ќе го скршам од тебе. Ај, ставај го столчето и ваќај ме подмишка да ме седниш. Ама ти да не се шегуваш со мене. Абе, какво шегување сум решил? Немој да ми се валиш. Немој да земеш да отиш торбата и брашно да купиш. Ја истресов, торбата до последно ја истресов. Пече соки да купиш, за другата недела да помиш. Абе, јас, ко ти велам, ќе те утрам со стапот, ќе го искршам од тебе. Ставај го столот тука, намести го, вати ме под мишки, да си седам, чумки цар сум решил да стане. Чеке, кажи ми, ти мене, од кај ти дојде тоа во главата, ти цар да се праиш? Е, сеја ќе ти кажам од кај ми дојде. Прво намести ми го столчето. Па сепне слушај. Денеска, ко копавме песок, вадевме за на царо мослот, да му го праиме, помина царо. И отблиску го видов. И што било цар, бе? То не било ништо. Не ми ти било ништо. Цар ко цар. Исти човек, ко мене. И, само што исто имаш... тебе, а? Вака ко ќе погледнеш, не знаеш кој е кој исто. А ти, а то исто, не. Или така. Така. И само што имаш околу него слуги, му носеа столче, да си седни, му го палеа чибуку и каве му носеа. Па си реков, ко тој може да биде цар, зошто да не бидам и јас цар? Оцеа слугинко моја, да знаеш. Столчето ќе ми го поднаместиш, подмишки ќе ме ватиш да седнам, чибуко ќе ми го палиш, кафе ќе ми носиш. Разбра? Не разбра. Не разбра? Ај се, зеби го столчето, да седме ќе раздржиш. Стај го. А ти се спобудала, ле, чок? Опе, ти реков, стопати ќе го искашам стапо од тебе, еј. Да не тропај тука како те неќе, еј, човеки, не ти... Не си со сите. Е, не сум со сите, ти си со сите. Ајде, слугинко, слушај што ти зборувам. Мести го столчето. Господ! Ајде! Оти стапо! А, и да го постелам, убо. Не сте ти царе, убо, или да не го постелам? Убо, постели го, убо! Овде, ой! Царе! Овде! Так, постели го се. Бидува со овие? Бидува. Бидува. И да те вадам подмиш. Вати ме убо подмишки се. Немој, царе, многу да се пуштиш. Држи. Тежок си. Полека ќе ме настраниш, мори слугинко. Седи, чести ти, цар. О, а, а. Бри. Шубо било човек да ми ти биди цар. Е сеја, да ојш едно каве да ми направиш, чибуко да ми го донесиш, цигара да стаиш внатре и сетне да го запалиш. Ајде! Абе, ајде, оди, оди. Одам. Стапо, то е жезлото, ќе го скршам од тебе. Одам, чести ти царе, одам. Ајде. Убајни, царски убајни. Повели кафе, царе. Стај го долу, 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 да, долу го стај. А прво подвати ме подмишки,
A venit cu istruscare, tu stai tu. Lele. Stai cu cibuco tamo, docare tu. Vati me podmiški da me prevrliš na drugi ostol, čunki sonce to mi se prevrli. Vati me. Aj. Če ti čekaj, mori, posteli mi. Ušte ne si se naučila carski raboti. Ne sam se naučila, prosti mi. Česti ti care, prosti mi. Posteli mi tamo. E, vati me se, ušetaš. E, opa. E, se daj mi go kaveto i čibuka. Mi padna kapa. Daj mi go. Kaveto. Kapa. Nije tako, mori si se sončat. I čibuko. Da go zapalam. Daj, zemi granče, a ja će si go zapalam sam.